Трајни уште станува. До деветиот патен премин. Патен премини се обезбедени со тие гумите. Добар ден на сите, почитувани претставници на медиумите. Денес сме тука заедно со вицепремиерот, градоначалничката на Битола, во посета на пругата Битола Кременица. Значи, сакам да го изразам задоволството со тоа што после цели 32 години, конечно, оваа пруга ќе биде во функција. Како што сум информиран од изведувачите тука, пругата е целосно завршена, така да станува збор за онај вториот дел кој што треба да биде завршен, а тоа е согласно роковите кои што се имаат до крајот на годината, да се постави, значи, сигнализацијата, таа да биде инсталирана, се разбира. Тоа исто така бевме информирани дека ќе биде направено. И морам да потенцирам дека имаме сериозно задоволство затоа што еден блокиран проект како влада кој што го затекнавме во изминатиот период целосно беше одблокиран и согласно роковите кои што треба да бидат, а се до крајот на оваа година, ќе биде завршен. Ова ќе значи поврзување на Пелагонискиот регион со Република Грција, апсолутно ќе значи исто брз транспорт на стоки и услуги, со кои што се разбира и не само домашните, туку сите странски компании кои што се тука во зоната и надвор од зоната ќе можат да ја користат оваа пруга и на тој начин, се разбира, ќе се стигнува побрзо и до самото Солунско пристаниште. Јас уште еднаш би сакал да изразам благодарност и на изведувачите, да изразам благодарност и на вицепремиерот, кој што сериозно се заложи во изминатиот период за одблокирање овој процес, министерот за финансии, директорот на јавното претпријатие МЖ инфраструктура, бидејќи навистина мислам дека ќе направиме една добра работа, еден голем бенефит, не само за битолчани, туку и за сите граѓани од Пелагонискиот регион и пошироко. И морам исто така да потенцирам дека Владата на Република Македонија тука не застанува, интензивно работиме на делот на коридорот 8, каде што е пругата до Бугарија. Имавме интензивно состаноци во минатиот период, очекуваме во наредниот период да биде потпишан анекс на договор со кој што целосно ќе се убрза првата делница, изградбата на првата делница од Куманово до Бељаковце, а во моментов знаете дека имаме и беше извршено и ретендерирање на втората делница од Бељаковце до Крива Паланка. Така да владата останува силно посветена во делот на изградбата на железничката инфраструктура, патната инфраструктура и се надевам дека сите оние проекти кои што беа предвидени во владината програма во изминатиот период, се разбира, сега се реализираат и оние кои што беа, се разбира, како процеси блокирани, ние најдовме начин како да бидат откочени и, се разбира, на тој начин граѓаните, врз база на сите владини ветувања кои што се во програмата, ќе бидат реализирани во натамошниот период. Благодарам.